Патот до возачка е инвестиција, но најчесто поставувано прашање е колку точно ќе ме чини возачката дозвола од првиот час до моментот додека ја земам возачката во рака. Многумина ги пресметуваат само давачките во однос на обуката, а ги забораваат испитите, лекарското, првата помош и така натаму. Денес ќе направиме целосната анализа за тоа колку точно чини возачката дозвола во 2026 година, без криени трошоци и без изненадувања. Јас сум Дејан од Автошкола Деива и денес ќе ги поминеме точка по точка сите трошоци кои што вие би ги имале на патот до возачка дозвола. Пајде да видиме колку чини истата. Океј, што прво мора да знаете? Мора да знаете дека возачката нема една фиксна цена, туку истата зависи од повеќе фактори, како број на дополнителни часови, обиди на полагање и така натаму. Исто така, важно е да знаете дека финансиските средства се уплаќаат на различни места, односно институции. Тоа значи дека не одат сите пари кај нас како автошкола. Патот до возачка е поделен во неколку дела и тоа по претходните видеа зборувавме веќе за услови, обука, испити, како се издава возачката дозвола, а денес ќе зборуваме за колку точно ќе ве чини возачката дозвола. Прво зборуваме за трошоците во однос на документацијата и важно е да се напомене дека трошоците од овој дел се уплаќаат во поликлиника, Црвен крст, нотар и така натаму. Еден од условите за едно лице да има право да се стекне со возачка дозвола е да извади лекарско уверение, односно да поседува лекарско уверение. Цената во однос на лекарското варира во зависност од поликлиниката каде што се вади, дали се утврдува крвна група или не и така натаму. Во принцип по просек некаде лекарското уверение чини 1600 денари. Понатаму, потребна ви е прва помош. Првата помош се вади само во Црвен крст и истата чини 1950 денари. Кога ќе пријавувате испити, исто така мора да имате доказ за завршено најмалку основно образование и истиот тој доказ, односно тоа свидетелство или диплома, да биде заведено на нотар. Тука имам ставено дека истата заверка би чинела некаде околу 150 денари и исто така, доколку лицето започнува со обука пред да наполни 18 години, се заверува една согласност од родители на нотар, која што исто така чини околу 150 денари. Или вкупно, за тие документи пред започнување со обука и пред полагање, би потрошиле околу 3850 денари. Што ви имате лекарско, тоа значи дека може да започнете со обука, па така обуката за Б категорија се состои од задолжителни 20 часа теоретска настава, тој еден пробен тест кој што се решава на крајот од теоретската настава и имаме 36 наставни часа практична настава, односно 18 дена. Трошоците во однос на овој дел се уплаќаат во автошкола и тука имам ставено дека од прилика обуката чини 30.000 денари. Негде е нешто поскапа, негде е нешто поевтина, се зависи од тоа каде ќе уплаќате. Важно е тука да напоменаме дека доколку се пријавите преку линкот на нашата страна, односно доколку се пријавите онлайн, добивате попуст на обуката. Значи дека обуката би чинела грубо некаде околу 30.000 денари. И секогаш кога полагате испит, практичен дел, дали е тоа полигон или градска, како кандидати имате обврска да уплатите 1500 денари на име користење возило за практичен испит. Значи за оваа услуга кандидатот плаќа секогаш кога на практичен испит, дали е тоа реков полигон или град, небитно, користи возило од автошкола. Понатаму, други трошоци кои што евентуално би ги имал кандидатот се дополнителните часови, па така еден дополнителен час во трајање од 45 минути би чинил околу 1000 денари. Да се напомене дека овие часови не се задолжителни, тоа е избор на кандидатот и истите служат за утврдување на материјата непосредно пред испит. Што ќе даде дека у однос на обуката грубо некаде би имале околу 33.000 денари трошоци, кои што би биле обука и два пати по 1500 денари за користење возила на полигон и град. Дополнителниот час не е ставен во тие задолжителни, бидејќи реков овие часови не се задолжителни. Потоа имаме испити, односно давачки во однос на тие испити кои што се уплаќаат во автоиспитен центар и како што кажав, трошоците од овој дел се уплаќаат таму, односно во автоиспитен центар. Овие цени кои што сега ќе ги видите се јавно достапни и се превземени од веб страната на Сообраќајниот испитен центар Исток возач во Штип.
Истите може да ги најдете на www.istokvozač.mk. За вие што полагате во Скопје, сумите, односно вкупната сума отстапува некаде околу 100 денари у однос на овие, што сметам дека не е некој проблем. Па така, за прв пат да пријавите теоретски дел, тоа би значило тестови, имате цена на испит 2146 денари, 350 денари на име буџет, административна такса 110 и 600 денари имаме за генерирање на тој електронски тест, бидејќи тестот се полага електронски и за тоа негово генерирање се наплаќа 600 денари. Ова истата сума и во Скопје. Прв пат кога полагате полигон, сумата која што треба да уплатите изнесува 2065 денари, а втор практичен дел градска изнесува исто. Овие административни такси за првиот пат не се наплаќаат. За секој втор пат и секој нареден, кандидатот треба да одвои, односно да уплати на име испит, односно трошоци на име испит 2247 денар, имаме такса према буџетот 2250 денари, извинете, административна такса 50 и повторно генерирање на електронски тест 600. Ако паднете полигон за да пријавите втор пат полигон, исто до тоа ќе веќе 2156 испитот 170 буџет 50 административна такса. Втор пат градска е исто 2156 170 буџет 50 административна такса. Или вкупно доколку све се положи од прва би чинело 7336 плюс банкарската провизија, бидејќи во Скопје вие што пријавувате, за да пријавите испит, сите овие трошоци ги уплаќате на вирман, односно на уплатница. Не може да се плати со терминал, не може кеш и така натаму, него сите давачки у однос на испитите се уплаќаат на вирман, односно во банка. Истиот тој вирман се приложува при пријавување испит. И откога ќе завршите со одлука, ќе положите испит, издавање на возачка дозвола, како што зборувавме во минатите видеа, издава МВР. Значи трошоците од овој дел се уплаќаат исклучиво во МВР. Па така, за образецот, редовна постапка, истиот изнесува 410 денари, или итна постапка, истиот изнесува 1230 денари, плюс имаме и тука административна такса од 110 денари. Или во превод, ако би се одлучиле да редовно ја вадите, односно ја добиете возачката по редовна постапка, тоа би веќе чинело 520 денари. А итна постапка би чинела 1340 денари. Овие цени се превземени од вебсајтот на МВР. И кога би ја направиле финалната математика, тоа би значило дека за документација би требало да платите некаде околу 3850 денари, обуката во автошкола заедно со користење возило за испит би веќе околу 33.000 денари, испитите кон испитен центар би веќе 7336 плюс банкарската провизија и издавањето на возачка 520 денари редовна постапка, 1340 денари итна постапка. Или во превод вкупно 44.706 денари. Ова е сума која што вие би требало да ја платите доколку извозите единствено основната обука, која што е задолжителна, и положите испит од прва полигон, град и тестови. И издавањето возачка би идела по редовна постапка. Во тој случај возачката би ве чинела вкупно 44.706 денари. И како што кажав, доколку се пријавите онлайн за обука во нашата автошкола, која што може да го направите преку скенирање на овој QR код, вие добивате попуст, што би значило дека возачката дозвола би ве чинела помалку од оваа сума. Доколку ви се допаѓаат овие видеа, ставете лайк, споделете го со некој кој што би имал корист од истото, односно сака да полага за возачка, и претплатете се на нашиот канал, бидејќи секоја недела поставуваме ново видео каде што ве запознаваме со целата процедура на полагање. Се гледаме.